Дали платформата на албанските партии е реалност и основа за формирањето на идната влада? Ова прашање се отвора во јавноста откако сѐ уште нема официјален одговор од СДСМ и нивниот лидер Зоран Заев, дали за нив е прифатлива албанската платформа. Иако од Бихаќка рекоа дека ќе се произнесат за ова прашање откако ќе го добијат мандатот за формирање нова влада, сепак низа изјави на албанските политичари, како и лидерот на СДСМ, покажуваат дека албанската платформа е реалност, велат познавачите. Шефот на кабинетот на Али Ахмети, Артан Груби, пред само два дена изјави дека платформата е прифатена од СДСМ и таа ќе се реализира. Në lidhje me platformën. Në lidhje me platformën, atëherë një gjë që është një dilemë në opinion tani. A e dini çfarë është më me rëndësi me platformën? Me rëndësi është Di shumë sene, po. që është pranuar platforma dhe që do zbatohet. Është pranuar prej Po, prej LSDM-së dhe do zbatohet. Po. Освен воведување на целосна двојазичност на територијата на Македонија и изедначување на албанскиот со македонскиот јазик, платформата предвидува и решавање на спорот со името во согласност со европските вредности и принципите на меѓународното право. За планот за промена на името говореше и професорот Љубомир Фрчковски пред неколку дена во Топ тема. Со американските партнери ние мора нешто да направиме околу името и влез во НАТО оваа година. Нешто мора да се направи на тој план, влез во НАТО ќе не дувне, директно ќе не дигне и владата ќе ја дигне на едно ново ниво. Тука нешто мора да се направи, дал со решение за името, дал со ФИРОМ, како, не знам, ама ќе има начин, ќе има шанса, ќе се постави на маса тоа и треба таа шанса да ја грабнеме. Нас ни треба НАТО оваа година. Портпаролот на ДУИ Бујар Османи пред извесно време во телевизиско интервју околу барањата од албанската платформа и договорот со СДСМ, меѓу кои се воведувањето двојазичност на целата територија на Македонија, но и промена на државните симболи како химната и знамето, изјави дека за сите точки се дискутирало и се усогласени, освен темите кои се однесуваат на промена на уставот. Pastaj ku mbeten ato pikat e tjera të platformës shqiptare, të partive shqiptare? Ato janë diskutuar dhe janë harmonizuar. Gjitha, një për një. Përveç temave që kanë të bëjnë me ndryshimin e kushtetutës, ato thashë kërkojnë dialog shqiptaro-maqedon për të mundësuar një proces inkluziv. Од ВМРО-ДПМНЕ остануваат на ставот. Реализацијата на платформата од Тирана и обидите за наметнување на албанскиот јазик како официјален претставува редефинирање на Македонија и оди спротивно на мултиетничкиот карактер на државата, ставајќи ги припадниците на останатите етнички заедници во подредена позиција. Извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, анализирајќи актуелната политичка состојба, заклучи дека неповратно е погазено правилото на коалицирање на победничките партии во македонскиот и албанскиот блок, без разлика дали ДУИ ќе одлучи да коалицира со СДСМ или само ќе даде поддршка за формирање на малцинска влада, соопшти од партијата. Оттаму додаваат дека дел од членовите на предлог законот за јазици на кој што се согласил СДСМ, а беа обелоденети во медиумите, се целосно неприфатливи за ВМРО-ДПМНЕ и исклучително опасни и штетни по државните и националните интереси.